на македонскиот народ. И тоа во организација на асоцијативното движење Живиот организам жени мајки бранителки на основните универзални и есенцијални права. Можам да кажам дека конгресот со акламација беше поздравен од сите присутни, иако бевме малкумина со оглед на краткиот временски период од кога одлучивме да го одржиме тој конгрес. Најважно е дека импресијата и родолюбието течеше како силна река на тој конгрес. Еве накратко, за да не должам, повеќемина од вас доследеа и беа учесници на тој конгрес, а можам да ви кажам дека конгресот се одржа во два дела, првиот протоколарен и вториот работен дел. Во првиот дел прво беше дадена една општа состојба на нашата држава во која што се најдовме и поради која се одржува и тој конгрес. Потоа беше образложен начинот на понатамошното делување и барање разврска решение на кризата во која што се најде нашата татковина Република Македонија, односно преку зачленувањето на апелот на жените мајки бранителки, на апелот така наречен организационен дел Македонски народно-ослободителен фронт, кој што понатаму има задача да ги обедини, односно и ги обедини веќе повеќето субјекти, поединци, асоцијации во едно силно здружение кое што би ја дала таа Македонска лига во иднина. Можам да кажам дека бевме поздравени од многу наши сограѓани од диаспората со оглед на тоа што не можеа да дојдат да бидат учесници на овој конгрес, но можам да кажам дека баш добивме поддршка и тоа силна поддршка пред се од диаспората, од координативното мрежна асоциација на Канада, Австралија и Европа. Добивме поздравно писмо од Боби Темелков од Канада, од Драган Стоиловски од Швајцарија. Добивме едно трогателно писмо, мислам како да се изјаснам, од професорот Нестор Огинар, од Виолета Тировска, од многу наши. Да, Гоце Ангелковски. Исто така беше прочитано и протестното писмо обраќање кон сите амбасади кои што се наоѓаат тука во Скопје од Бил Николов. Исто така на конгресот не беше спомнат и поздравот од сега на името не можам да се сетам, мислам Сафет Куртович, а големиот македонец кој што живее во Швајцарија, но е позалюбен и повеќе ја сака Македонија од многу македонци. Тој на мојот месенџер испрати една звучна порака со која дојде значи малку покасно од одржувањето на конгресот и ни посака голем успех и уште многу конгреси.